Виница денеска ја слави Тодорова сабота. Во овој град традиционално веќе 91 година се одржуваат Тодоровите трки. Градскиот стадион е местото каде што и младите, но и старите учествуваат во трките на 100, 200, 300, 400 метри, но и во други дисциплини. Оваа година Тодоровите трки имаат хуманитарен карактер. Средствата кои ќе се соберат ќе бидат донирани. 1926 година за прв пат во Виница се организирани Тодоровите трки. Оваа традиција продолжува до ден денес со нови содржини, исто така со многу народ како и секоја година. И што сакам да истакнам за прв пат оваа година, што е и епитет за Виница, најхуман град на Балканот и пошироко, оваа година Тодоровите трки го носат предзнакот хуманитарни Тодорови трки. Средствата што ќе се соберат на овој настан ќе бидат дадени на луѓе, наши сограѓани од Виница, на кои овие средства ќе бидат највеќе потребни. Нека не за многу години. Најмалите велат дека се радуваат што тие денеска ќе ја продолжат традицијата на своите родители. Јас ги памтам како деце, ние кога бевме такви исто, се тркавме. Колку години имаш? Пет. Пет. И ти учествуваш во Тодоровите трки? Да. Да. На колку метри ти се тркаш? На 40. На 40. Јас многу сакам да учествувам на Тодорови трки. Прв пат ли учествуваш или Не. по кој пат? По пети. Да. Имаш некој пат победено? Не. А, која ти е целта? Па сакам да победам. Во трките секоја година учествуваат и пензионерките. Покрај тоа што се натпреваруваат од рано наутро, ги завршиле и сите обичаи за празникот. Месење на погачка за здравје и среќа и присуство на утринската литургија во православните храмови во Виница. За прв пат сакам да учествувам јас со мојата организација од Златна доба, Унија на жени, да си покажеме ги своите сили и да бидеме дел у учеството и ние. Јас се тркам пети пат. Тоа е убаво, а секоја година на тај ден е многу убаво времето. И да биде пред тоа лошо, оно утрото се одма промени. Прв пат доаѓам тука и сакам со жените да се учествувам и јас. Во која трка ќе учествувате? Подготвени ли сте? Да, подготвени сме. Еми на 200 или на 300, колку ни определят. Имате некој пат победено? Еми на 4 години наред победа имаме. Многу ми е мило што ова се следува во Виница, што го има секоја Тодор. Полани на Тодорови трки бев прво место земав. Покрај Виница во источниот регион Тодорова сабота се слави и во Свети Николе, каде што се одржува меѓународниот фолклорен фестивал.